Во надпреварите четвртото коло на првата фудбал лига на Македонија се постигна следните резултати. Кратовот Цико 4:4, СЕ Универзитет Железарец 2:5, Астибо Шкупи 0:5 и Ювентус Серава Велес 0:8. Мала Ајакс во ова коло беше слободен. Табела. На првото место актуелниот шампион Шкупи со максимални 12 бода. Второ место и трето делат екипите на Велес и Астибо со по 9. Четврто место Железарец 6. Петото и шестото место го делат Цико и Кратово со по 4. Седмо место СЕ Универзитет 3. Осмо место Ювентус Серава 0. И Мала Екс на деветото со 0 бодови. Екипата на Хедис го напушти шампионатот во првата фудбал лига на Македонија. Во следното петто коло ќе се сретат Шкупи Мала Екс, Железарец Астибо, Велес е Универзитет и Цико Ювентус Рава. Е, тимот на Кратово во ова коло ќе биде слободен.